Газирано сокче. Текила, да, текила. Планираме со еден многу близок другар, мислам, сега сме и во некаква роднинска врска, на некој начин кум му сум. Ајде, да, детето негово, да. И планираме цело време, ама заради икс причини некако уште сме немале шанса, ама прва прилика и се разбира, одиме на Монца, Италија, нема друго. Конкретно зборувам за Прилеп, такво време е некое, нели, од голем ансамбл се намали доста ансамбл со Добро, дел заминаа во други театри, дел заминаа по специјализации. Дали да, дали трансфери, дали отказ од работа заради икс причини, дел ни се иселија во странство. Или некои други работи, како и да е, битно ансамблов се намалува на Прилепски театар. Порано сум го чувствувал како обврска. Некако, не знам, кажи една песничка или кажи еден виц и сум чувствувал како обврска, морам се да кажам. Онака, јас многу си сакам народна и традиционална македонска музика, мислам, тоа сме ние, тоа ни е во крвта на некој начин. Ја почитувам многу, уште не се пронајдувам така, за да можам, ете така, свадби или било што, цела свеченост да ја водам јас со свирење, јас да свирам. Фала ви на сите што не гледате. Лайк, шер, сабскрајб. Што би рекол еден елементар, си да ми ставате. Фала ви за поканата и се гледаме и следна прилика сега.